Има отстапување на градбата од основниот проект и признаени се дополнителни непредвидени работи во текот на градбите. Со нерешена експроприација издадени се одобренија за градба за линиски инфраструктурни проекти, бавна динамика, застој на проектите и слични огромни пропусти. Ова го забележала ревизијата на Државниот завод за ревизија кај институциите и јавните предпријатија кои управуваат со капиталните инвестиции. Со извршената ревизија утврдено е дека во управувањето со јавни инвестиции отсуствува системска правна рамка, постапки и процедури, надлежни институции и дефинирани индикатори за систем за мониторинг и надзор на спроведувањето на јавните инвестиции, што придонесува за ненавремено превземање на корективни мерки. Целата оваа неодговорност често е следена и криминални активности, создадоа нови трошоци од цели 58 милиони евра кои се однесуваат на еднократна провизија, камата за повлечени средства и провизија за неповлечени средства. Ревизорите утврдиле дека мнозинството од проектите кои се реализираат од страна на јавните предпријатија за државни патишта се започнати во период од 2014 до 2016 година. Но не секогаш имале пари за предвидените проекти. Те имаат бавна динамика на реализација која се должи на слабости во техничките решенија како дел од проектната документација, раскинување на договори со изведувачи од различни причини, покренување на постапка за меѓународна арбитража, административни пречки за започнување на експроприацијата, комплексна правна рамка со повеќе вклучени институции за утврдување на надоместокот за експроприација која го блокира ефикасното решавање на експроприација. Велат од заводот. Освен за други, ревизија е направена за изградбата на регионалниот клинички центар во Штип и при тоа констатирал дека поради бавната динамика на реализацијата на проектот, измените во проектната документација, откажување на кредиторот од договорот за заем и понатамошното финансирање на проектот, постои реална неизвестност за негово завршување. Во периодот 2010-2021 година, Македонија требаше да реализира капитални инвестиции во висина од 506 милиони евра, но искористени се едвам 382. Тие се однесуваа на реконструкција и изградба на државни и регионални патишта, како и изградба на други важни објекти.